ситуацијата во делот на пожарите ескалира. Од јануари до сега само на територијата на град Скопје се случиле околу 700 пожари, регистрирани од противпожарната бригада на град Скопје. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски денеска изјави дека до сега се поднесени кривични пријави против 9 лица како сторители на пожари. Спасовски во однос на пожарите рече дека се подметнати најчесто од бизнис интереси, нанесувајќи тероризам на државата. Најголемиот дел од луѓето кои што се фатени како предизвикуваат пожари, најчесто укажува дека се врска во некакви бизнис интереси во делот на трговијата со дрва. Јутоа, сето тоа треба да ни биде насока, би рекол, во два правца. Една, сериозно да размислуваме, може би, за промена во делот на законодавството, кое што ќе ни создаде една поинаква ситуација, состојба во делот на казните, меѓутоа и во делот на тоа како последици имаме сега опожарените шуми да се добиат многу брзо дозволи за нив и да се продаваат по пониски цени. Од јавното обвинителство велат дека се разгледуваат сите аспекти и дека согласно своите законски надлежности ќе постапува по однос на пожарите кои изминатиот период ја зафатија земјава. Од противпожарната бригада велат дека постојат сериозни сомнежи за намерно подметнување на пожарите од страна на несовесните граѓани како и дрвократците. Од противпожарната бригада апелираат да не се подметнуваат пожари и да не се палат дивите депонии, бидејќи можат да предизвикаат дополнително загадување на воздухот. За разлика од минатата година, кога се случиле 253 пожари, годинава, за истиот период, од јануари до сега, се случиле околу 700 пожари на територијата на град Скопје. Најголем дел од пожарите се како последица на земјоделците, кои ги палат своите ниви за полесна сеидба, сточарите на повисоките места, а не се исклучува и можноста од намерно палење на шумите од страна на дивите кратци, кои потоа изгорените дрва ги користат. Од Центарот за управување со кризи информираат дека активни пожари се уште има во Битолскиот и во Кумановскиот регион. Пред неколку дена, директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Аднан Џаферовски во изјава за телевизија 24 рече дека е потребна итна измена на законот за шуми, а и построги казни за сторителите, но и дека подметнувањето на пожарите треба да се изедначи со тероризам.